Виничани и синоќа и вечерва продолжуваат јасно и гласно за заедничка и единствена Македонија, а против прифаќањето на албанската платформа. Предавниците го продадува името и не убија еднош. Го продадува знамето и не убија втор пат. Не така одамна ние распарчија Македонија и со само ним допадлива територијална поделба не ни убија, туку не убедуваа дека некои прашања не заслужуваат одговор. Денес удираат со своите канџи поле светото, по нашиот јазик, а со тоа и по самото наше битие и идентитет. Овој пат нема попуштање, бидејќи денес овде стојат македонци, а не безврабетници кои виткаат кичмата. Денес наш председател е Ѓорги Иванов, човек кој стои гордо и со дигнитет, кажа не на туѓи платформи, не на туѓи интереси и не на домашните предавници. И денес се собравме овде, а ќе се собираме и понатаму со една единствена цел. Виница и виничани порачуваат дека нема да дозволат преминување на црвено-жолтата граница, нема да дозволат двојазична Македонија, нема да дозволат бинационална Македонија, бидејќи Македонија била, е и ќе биде на македонскиот народ, односно македонците и сите останати етникуми со кои заеднички, со крв и пот ја гради оваа татковина. Протестите во Виница продолжуваат и во наредните денови.